Осми пат ќе се одржи македонскиот фестивал на храната во Мелбурн, Австралија. По 8 години првиот македонски фестивал на храната со нетрпение се очекува и пробудува се поголем интерес не само кај македонците, туку и кај другите нации во Австралија, кои секогаш со задоволство ги посетуваат штандовите со вкусна македонска храна. На едно место се собираат и лјанеци посетители кои се обземени од убавото чувство дека на еден интересен начин се прославува македонската култура, традиција и фолклор. Оваа година ќе има голем избор на македонски традиционални јадења, па посетителите ќе имаат можност да уживаат во вкусот на тавче гравче, сарма, бурек, мекици, индијанки, еклери, тулумби и други специјалитети кои што се препознатливи за македонците од сите краеви на Македонија. Голем број на културно-уметнички друштва од Мелбурн и Сиднеј ќе настапат со македонски ора и песни што ќе представува посебно доживување за публиката. Со оглед на тоа што е фестивал на македонската храна, оваа година ќе има демонстрација на правење мазник и многу други слатки изненадувања. Нема да изостарат ниту спортските активности од страна на фудбалските клубови Алтона Меџик, Келор Волфс и Престон Македонија. Неколку штандови ќе презентираат македонски народни носи од разни делови на Македонија, а ќе биде изложена и македонска литература за деца и возрасни. Присутните гости ќе ги забавува пеачката Маријана Новаческа.